тогаш се запознавме, ама бевме како познаници во базен се запознавме. Сите обично глумците се наоѓаат на сцена, јас со тој се сретнав на сцена, ние се сретнавме во базен, имаше еден базен и ние игравме во базенот некој етиди на грчки богови. Да кажеш поинтересно дека се упознавме у шорцеви онакви голи горе како на плажа, пошто цело лето работевме овде и сите беа на плажа Немо во Охрид. Тогаш беше најпопуларна, само ние овде и ние овде си направивме плажа Немо. У Рудников, пошто мораш да бидеш 24 сати тука, и морам да бидам 24 сати со него и освен професионално ми налага работата приватно да бидам со него. Си бевме адвокати или нешто, немаше вака да бидам. Не е лош дечкове. Озбилно, оке ми е и да се дружам мак. Не, на почетокот ти свано беше подобро. Сега како помина времето, може и треба да веќе да почнем да размислуваме за. Знаеш како иде во врските, да. Брат. А така е како врска на крајот кога доаѓа делот више, да, више им досадува на сите и така е, така е. А дали правите нешто за да свижите вашата врска, вашиот однос? Да, правиме. Менуваме партнер. Менуваме партнер. Да. Тоа е многу здраво. Така open relationship е ова. Ова е класичен open relationship и можеш да си. Здраво е. Ама сфаќаш нас... дечко, пробај. Да. Смени го еднаш на една недела и кога ќе му се вратиш, има да го сакаш огин да бидеш, прстенче. Или он има да те сака. Или он има да те сака. Не, за он да те сака треба му кажеш. Така, си го сменил. Те сменив една недела. Се надам дека окей сега, ќе бидеме заедно, ќе бидеме. Да, да, окей. Оваа година бевме заменски водители, значи Сашко пријавил дека штрајкува, ние бевме во улога на заменски водители, дека според законот во Македонија, ако некој штрајкува, мора му се најде замена. Така да, би го рекол дека повеќе беше како улога, ние направивме како мала сцена на заменски водители. Не беше. Али е големо искуство, онака пуно се уплашивме, нели? Бога ми многу тремено. Многу, многу, многу тремено. Се случуваше пред да почнеме, пред да излеземе на сцена, позади се наоѓаме позади сцената, викам, ајде да го повториме текстот, ајде. И почињаме и ја викам, ја не знам што иде следно. Добро, ајде ки ти текне, ки ти текне, ки ти текне, почнуваме пак. Идеме ова по ова по оно и он ми вика, брат, чекај се. Ја сега не знам што иде следно. Така да имавме многу паника. Тоа беше како 5 минути пред што... искочиме. Да, не сме навикнати на таков, не бевме навикнати на таков настан и имавме малце поголема трема во нас. Е, ама сега стварно ако водиме нека даат некој денар, пошто Ранко не вози цело време. Ајде, млади сте ваму таму, нека ако сака да водиме нека ни даа хонорар, тоа е тоа. Да, мислам преку глава ми е више без пари да работам сега. Стварно. Тука без пари, таму без пари. Барем кога ќе заработиме? Да почне некој да плаќа, онака по 50 денари нека ни дава, по едно кафе, едно кафе да пиеме. И вака после премиерата ја на телефон вртам, што пишувај, сега гледам милион коментари, не ги листам, гледам негативни. И онака еден по еден ги читавме и урлавме од смење. За кој има по-лошо гледав? Двајца млади актери еднакво на Сашко Коцев, тоа не може да го заборани. Видим, а она девојка му пишува на дечко, биди ми Тино, јас ќе ти бидам Атанас. Не, лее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 е
кул и под два девојки што им се свиѓаа Тино и Атанас. Е, така се тама девојките играл. Таму кога кажавме сега се појавуваат никој и ништо, и тој некој напишал, ето е точно. Само тоа е беше точно. Е, стварно се никој и ништо. Се случува многу често, например, еве сега последниот проект што го работевме со Синиша Евтимов во Станица, Станица Љубов. Синиша е многу отворен, например, кога ќе дојде текстот и он слободно вика, ако имате порив нешто да допишете или било каква смешка да кажете, ако функционира, слободно ставете во текстот, тоа е едноставно само го подобро текстот. Ама има и режисери што стрикно вика, мора до текстот држење, нема бегање, нема ни една опашка, не смееш доставаш и такви работи. А инако импровизации од повеќето овакво не се као дозволени, дури и мора да ги има за да ги освежуваш работите. Мислам, тоа е моја некоја филозофија. Пошто стюардеси, например, 50 пати ја изиграв. Мислам, не, уште 50... сега ќе правиме 50 во мај. 49 пати сме изиграли. 7. Како сакаш, значи, стварно... 47 пати, мислам, сега 47 пати истото, ако не го освежиш со нешто што е во контекст. И она, нешто е мајсторијата што се вика дека да докаеш нешто, може и да избегаш од таа тема, ама да знаеш да ја вратиш назад. Се луѓе некои сака да видат сцената и да сликаат, им требало за некои потреби за некој, не знам зошто таму. Ја изнемуваме, не е важно. И доаѓаат, сликаат и им имало една фотеља како сценографија, земале ја трнале. И си почнува представата си тера треба. Фотеља да не вратена, ја нема. Треба да влеземе, мојот лик треба да влезе, овој тера и се врати и вика на Лен, така му сега слугата вика Лен. А каде фотелја? Имаме некој диалог, терам, джабе, не можам да терам, дефокусиран сум, пошто 30 души седат позади, сватиле дека фотелјата не е, само говори, фотелјата, фотелјата,
потелјата, тоа да беше обшта паника. Поголема драма позади. Драма? Значи, драма, ја мислам ќе умре неко. Друге. Тоа, играме во сите представи во театарот, во повеќето. Што во се, сите играме? Во сите, да, што се на репертуарот. Нека дојат гледачите, цената е само 100 денари. До крај на сезона. До крај на сезона, има уште еден месец од сезоната. И тоа. Станица Љубов, кој не гледал во клуб Станица 26, може да дојде исто. Таму играме двајцата. Тоа е повеќе како кабаретско, малце. Кршиме форма на театар. Класичната театар, театар, да. Имавме идеја да направиме една емисија и серија. Тоа е како микс, како од двете. Значи, измеѓу ситком и ток шоу. И ток шоу. Ама не ток шоу. Да, не е тоа ток шоу, туку е емисија, така, емисија со серија емисија. И почнавме да го пишуваме и сценариото, смисливме и неколку, ама немаме пари сега во моментов, имаме недостаток на средства за да можеме да го оствариме тоа. Ај чекаме пословно да бидеме малце да само се посветиме на тоа, што во моментов репертуар представи ваму таму. Баш не е за како да ти биде втора, трета работа. Баш требамо се потрудиме. Ама ќе го направиме, ќе го направиме затоа што имаме напишано пар ствари што кај луѓе некои да, што сме им ги читале, што гледаат, некои очекуваат. Прошле добро. Ај Синиша Евтимов сигурно ќе ја режира тоа.